Груевски решивте денеска да не признаете вина пред судот и рековте дека ќе ја докажете вашата невиност. Што мислите околу целото обвинение кој ви го става обвинителката Лиле Стефанова на тоа? Политичкиот прогон продолжува, што друго да кажам. Имаме постапка која што е водена истрага, односно речиси 4 години, спротивно на закон за обвинителство, спротивно на начално мислење на Врховниот суд, постапка која е отворена на 10.11.18, која што резултира со подигнување на обвинителен акт на 36.21. Значи точно 3 години, 8 месеци и 19 дена е водена истрагата, согласно законот и согласно началното правно мислење на Врховниот суд, истрага може да се води 6 месеци или со отстапка за многу комплексни случаи од продолжување на оваа истрага од 12, односно 16 месеци. Така да, прво процедурално се прекршени сите норми, но тоа очигледно дека нити обвинителство, нити суд не го интересира. Од друга страна, овде немаме предмет обвинение каде што имаме украдено, како што имавме предмети каде што се украдени 300.000 евра. Овде не станува збор за предмет каде што некој рекетирал некого, каде што видовме дека имаме рекет од премиер па надоле, специјално јавно обвинителство и сите останати, што овде нема никаков криминал и корупција. Овде замислете не обвинуваат дека ние сме се договориле да фаворизираме некого кого што не сме го ни знаеле. Никаков доказ како сме го извршиле дејството, како сме се договарале, на кој начин сме го спровеле тоа. Впрочем, и да имаше такво нешто, веројатно до сега ќе имавме прилика во овој циркус Медрано, односно Монти Пајтон филм, да го види целокупната јавност. Она што исто така индикативно е дека се отворило случај без така наречена бомба. Значи, единствената надлежност која што СЈО имаше беше да отвори постапки доколку имаше индиции од прислушуваните разговори. Овде не постои такво нешто и од она што сега го гледаме дека уцените, притисоците продолжуваат. Пробувањето на еден пазарџиски и крајно компрометирачки начин што го води обвинителството да влие на сите нас со цел да се оцрни и ВМРО. Да помене, јас не ја прифаќам таа игра и ќе докажам на суд дека она што е наведено во обвинението, а впрочем ништо не е наведено во обвинението, дека на крај ќе резултира со правдината и со правото на виделина. Како го коментирате тоа што вие сте член на комисијата, каде што еден член веќе призна вина? Практично, дали вашата положба во однос на докажување на делото сега е потешка и како го гледате тоа признавање на вина? Видете, не сакам да обвинувам никого, секој си ги оправдува своите постапки, ќе оставам да ги прашат останатите обвинети што всушност признаа, дека всушност направиле денес. Дали ви се отежнува постапката сега на вас? Па не гледам зошто би ми се отежнувала постапката. Не сум сторил ништо што било спротивно на закон, имаме потврда од второстепена комисија на делото, односно на предметот дека е водено согласно закон. Државен завод за ревизија има правено ревизија на предметот, нема никаков наод, така да исто е и во едниот и во другиот случај. Во однос на банкарската гаранција на исто стандардите кои обвинителката внатре кажа дека не сте ги поседувале како комисија за да изберете фирмата? Апсолутно се неточни, има банкарска гаранција, има контрагаранција, во тоа време гарантирани од една од најдобрите банки во тоа време во свет. Значи тоа е Societe Generale. Да, не постои, не е доставен бараниот ИСО документ, постои подобар ИСО документ, значи понов со кој што е инкорпориран тој ИСО кој го имаме барано и затоа имаме одлучено дека е прифатлив ИСО стандардот, така да сето ова е небулозно и паушално. И дали господинот Груевски кај вас некогаш ургирал во однос на тоа какви да бидат автобусите, односно како да изгледаат? Нити Груевски, нити Јанакиевски, нити било кој друг во било каква форма на ургенција, барање во однос на било што во оваа постапка си имаат јавено со господинот Груевски, барем во тој период воопшто и сум немал никаков контакт.